Ono što je posebna karakteristika na mojata celokupna работа je toa što aktivnostite sa децата sa obidumom sekolaškog ima prilika za toa da gi organiziram preko igra, preko dramski методи, методот на didaktičko podignuvanje, znači со razni didaktički postavki koji што во моментот се поставуваат во училницата или znači се од времена рамка. Потоа, значи, методот на изненадување, кој што е посебно интересен кај децата, кој што посебно ги поттикнува да на едно отворено размислување. Потоа, тоа е, значи, во главном се работи за истите методи кои што се познати меѓу луѓето, многу техники кои што се модерни во денешното, во современото образование на секаде. Сето тоа зачинето со една богата стимулативна средина, сето тоа зачинето со вклучување на самите ученици во креирање на наставниот процес. Значи тоа е особената карактеристика на мојата работа, што јас многу го почитувам мислењето на течињата, секогаш се обидувам да ги вклучам и нив да дадат свои, да ми дадат свои насоки. Многу ги користам нивните идеи за примена на ресурси кои што нив ги радуваат, кои што ги прават среќни, така да тоа ми дава и мене понатаму идеи како да правам еден наставен процес во кој што тие ќе бидат задоволни. Ако тие ќе бидат задоволни, кога нивното внимание ќе биде привлечено, тоа што веќе, мислам, успехот е неминовен. Каква е реакцијата на дечињата и кои се, какви се резултатите кои што ги постигнуваат дечињата кои што се под ваше водство? Па интересно е тоа што дечињата се навикнати, значи си земаат свои навики, еден свој начин на однесување во кој што тие се партнери во образовниот процес. Така да многу пати, значи им давам прилика и често им давам прилика да и самите кога има една наставна содржина за реализирање и кога ми се потребни средства, самите да влегуваат во моментот како мои ментори кои што ми помагаат со своји идеи и со своји насоки. Многу пати се случува да една идеја која што јас како почетна ја развивам, понатаму тие самите ми дават уште подобри идеи кои што може да лично нив им се потребни да учат подобро покрај со нив. Од каде вие ги добивте тие знаења за примена на нови иновативни методи? Тие знаења се едноставно спој на искуството во работата. Тоа си е нешто што чисто произлегува од душата. Со љубов ја работам оваа професија и тоа едноставно не е нешто што се учи од книга, тоа е нешто што се создава во соработка со родителите, со учениците, со потребите на дечињата. Како наградата придонесе за развој на вашата кариера лично? Се смени, па еве, медиумска слава. Значи ништо не се смени во поглед на мојот професионален развој, нели јас сум повторно, значи живеам во Битола, учителка сум, повторно патувам, значи секој ден до селото во кое што сум вработена, а приликите за соработки со колеги од секаде во светот и од нашата земја, значи ги имав и претходно, ги имам и сега. И уште подобро, значи уште повеќе се продлабочи, можам да кажам, со работката со родителите од секаде, од државата. Многу родители, значи, ми пишуваат за совети, многу родители ги користат веб-страниците кои што ги имам оставено на располагање, достапни со материјали. И селеници од странство, значи наши селеници од странство често пати ме контактираат исто така за совети поврзани со течењата. Наставниците, можам да кажам дека најквалитетните наставници од секаде во светот, од соседните земји, од нашата земја, оние кои што најактивно работат, се вложуваат себе си безрезервно, токму тие се тие кои што најмногу ме поддржуваат во ова. Ги имам во секое време за соработка, за размена и тоа е најубавото нешто што... Каде може да се каже дека сте пословни, во Македонија или во странство? Ма не знам како да кажам. Еве сега пред една недела имавме одржав во соседна Србија 5 трибини во 5 градови од соседна Србија, во Белград, Ниш, Лесковац, Крушевац, Прокуплје. Беше интересно, значи и од наставници добија сертификат за професионален развој, значи акредитирани трибини кои што ги акредитира самото Министерство на соседна Србија. Така да предходно исто така во текот на минатиот месец гостува во Центарот за професионално совршување на наставниците во Чачак. Тој е регионален центар каде што исто така имав прилика да одржам креативна работилница со цел напредување на стручните компетенции на наставниците вработени во Чачак и регионот, значи регионални центри се тие.
прекрасна е соработката, сакаат да соработуваат, почитуваат, кога забележат, значи, дека не само својот труд го почитуваш и другиот труд, така да, кога се почитува и другиот труд, освен својот, и се соработува, има соработка и убава. Што ви недостасува уште да го исполните она што е ваш сон или она што сакате да работите со децата? Па, услови може би? По, не, значи јас имам услови за работа и самата си ги обезбедувам. Никогаш без разлика, значи кога се вработив пред 13 години, училиштето во кое што се вработив беше толку старо, руинирано, остаток од воена касарна, од, значи, не знам која година таму, беше многу старо. Така да јас уште во тие моменти први кога дојдов на работа, забележав дека оно што наставникот може да го направи за една средина заедно со родителите и децата, да таа средина биде креативна, да собира материјали сами од кои што се отпадни материјали, а може да се да направат стимулативна средина за учење, тие знаења кои што тогаш ги стекна во таа средина ги применувам и понатаму. Така да не е проблем било каде да си, каде да се најдеш во дали убави, да кажам, убави услови за работа или руинирана средина, можеш да направиш многу. Проблемот е тоа што многу во денешно време се луѓето наставничката професија оптеретена со премногу администрација, премногу, значи, во градовите имат некаде се случува голем број на деца, во селата се случуваат комбинираните паралелки во кои што наставниците со пет одделенија работат. И премногу обемно е она, премногу е нагласено тоа следење на работата. Значи постојано следење. Ние ги следиме учениците, нас не следат институциите како работиме. Така да мислам тоа пренагласено, така следење, знаете како обесхрабрува, дава чувство на несигурност. Тоа е исто како и во било која обична работа која застанете нешто да правите и креативно и било што и некој да застане да стои над вас и очекувајќи нели грешка, па тоа знае да доведе до и на вистина да ви се случи грешка. Така да мислам дека тие работи најмногу ги оптеретуваат и го скренуваат вниманието. Се повеќе се насочени наставниците кон како да добијам диплома, како да напредувам во звање, како да, така да и во колективите. Сега се почесто се случува раздор на таа тема. Значи, кој е носител на проектот, кој што дошол во училиштето, кој ќе биде ментор на колега, тоа дополнително му носи бодови за професионалниот развој понатаму. Така да тие се клучни моменти кои што прават раздори наместо да прават соработки помеѓу наставниците и тие се моменти кои што така ги тргнуваат наставниците од тоа да фокусот не биде на децата, туку фокусот биде сам на себе и на својата работа. Можеш да си максимално сконцентриран што правам сега, каде запишав и што запишав и тие се моменти кои што наместо да бидам концентриран на тоа како ќе нацртам плакат за дечињата денес или каква PowerPoint презентација ќе изработам, сепак концентрацијата останува на административната работа и тоа е она што многу од колегите ги тргна од креативната работа. Како?